Пет нови случаи на инфицирани со ковид-19 се регистрирани во Штип. Од нив, четири се од истата текстилна фабрика, од која веќе има две заболени работнички, а се чекаат резултати уште за неколку, кај кои веќе имало манифестирани симптоми. Од денеска, на иницијатива на сопствениците на конфекцијата, фабриката е затворена, а на сите вработени би требало да им се земаат контролни бисеви. Две од работничките се со место на живеење во Карбинци и тие се првите случаи на корона позитивни во оваа општина. Еден е во болница згрижен со лесна клиничка слика, додека другиот е во самоизолација. Дополнително, нивните фамилии, кај едниот е број осум члена, кај другиот број седум члена, кои што од вчера се со решение во самоизолација, и дополнително имаме уште четири лица кои што работеле во истата конфекција. Вкупно на ниво на регион, на подрачјето на секторот за внатрешни работи Штип, на 44 лица им се издадени решенија за изолација, а седум лица потпишале изјави за самоизолација. Голем дел од нив работеле во конфекцијата каде се појави инфекцијата или се поврзани со тамошни вработени. Сѐ уште е нејасно како инфекцијата се појавила во конфекцијата каде работат стотина текстилни работнички, а истите се превезуваат заедно со вработени од други фирми. Разговарав со сопственикот на компанијата, но и со инспекциските служби кои што ме информираа дека таму е извршен инспекциски надзор и контрола и е констатирано дека не се прекршени прописите, процедурите за носење на заштитна опрема. Веќе се тестираат и други работнички кои што имале симптоми, така што ќе очекуваме во наредните денови да видиме каква ќе биде состојбата. Од Општинскиот кризен штаб уште еднаш апелираат за доследно придржување кон мерките, особено по нивното најавено олабавување. Бизнис секторот преку сопствениците продолжи со дезинфекција на погоните и на автобусите со кои што се превезуваат вработените и на крајот третата страна се граѓаните да бидат крајно внимателни, бидејќи разлабувањето на мерките не значи и непочитување на сите оние препораки кои што доаѓаат од страна на владата, така што сите заедно ќе го победиме вирусот, но доколку само една од страните не е на ниво на задачата, навистина ќе имаме сериозни проблеми. Дека апелите не се без причина, потврда е и прекршувањето на обврската за задолжително носење на заштитна опрема. Полицијата регистрирала 170 случаи на неносење на заштитна маска.